Втора книга на авторката Васка Јовановска и втор пат јас ја имам честа да зборувам за практичната примена на нејзината книга од аспект на воспитувач практичар. Пред мене е нејзината Весела детска вртелешка, збирка од драмски текстови, драматизирани настани, кои низ дијалози дозволуваат децата од предучилишна, но и рано училишна возраст да се запознаат со реалноста и со предизвиците во секојдневието. Драмските текстови играат голема улога во раниот детски развој, не само во поттикнувањето на говорот, туку и во поттикнувањето на интеракцијата со врсниците и возрастните. Неслучајно и магистер Елима Казлиева во рецензијата на оваа книга напиша дека драмскиот текст е алатка во интелектуалната и емотивната сфера од развојот на детската личност. Јас ќе додадам дека оваа книга е алатка и за нас воспитувачите. 13 различни драмски текстови обработуваат различни теми, блиски до децата, но и до нашиот наставен курикулум. Секој драмски текст е засебен и може да се користи независно од другите, па така со нив можеме да воспоставиме корелација со било кој домен и аспект на поттикнување на развојот кај децата. Драмските текстови од Веселата детска вртелешка јас ги разбирам како игра, кои можат да се играат во занималната кога и да посакате. Користејќи го овој метод на игра, кој е составен дел од животот на детето и е темел во неговиот развој, ние го држиме нивното внимание и фокусираност. Преку нив најпрво го богатиме емотивниот свет на детето и ја поттикнуваме емпатијата, ги поттикнуваме комуникацијските вештини и говорот, ги запознаваме со креативноста, ги учиме на толеранција, но и на она највредното, на самопочитта. Доживувањето на секој текст во книгата е засилен од впечатливите илустрации на илустраторот Игор Јовчевски, кои на децата му помагаат да ја развијаат фантазијата, а кај нас возрастните поттикнуваат обура на идеи, како случувањата и соодветните ликови од текстот да ги представиме пред децата. Вака е инспиративна во секој поглед, по својот лик, содржина, слика и обем. Иако е наменета за децата, јас ја препорачав на воспитувачите, но и на родителите, затоа што навремената едукација за користење на вистинска литература за деца е од големо значење во процесот на поттикнување и негување на љубовта кон книгата.